Македонски екипи од пожарникари, спасители и припадници на армијата втор ден се на терен во најпогодените области од земјотресот во Турција. Се води битка и со времето од клучните часови за извлекување на можните преживеани од руините. Еден од најпогодените и разурнати е и градот Адијаман, кој се наоѓа на границата со Сирија. Таму од вчера попладне се и 8 струмички пожарникари, обучени за помош во вакви несреки. Вернер Стојлов е еден од нив. За канал Пет раскажува за страшните слики со кои се соочуваа додека копаат низ купиштата урнатини. Ситуацијата е многу тешка. Значи, речиси половина од зградите се разурнати, тоа целно се разурнати. Деструктивно разурнување на зградите. Еве сега што работи на нова зграда, тоа станува збор за една десеткатница, која е целно се разурната. Спрема кажување на локалните жители, внатре има најмалку 100 станари. И повеќе се изгледа, нема ниту еден преживеен. Видите, веќе помина 72 часа. На исто место се и дел од пожарникарите волонтери кои уште повеста за разорниот земјотрес се упатија кон Турција. Артан Демири од Скопското доброволно противпожарно друштво вели дека се распоредени на локации каде се најпотребни. Речи си целиот град е разрушен. И тие кучи што останале, и тие објекти што останале, згради, и тие не се за живење веќе. Некои си ги барат своите нивните сакани од под рушевини што се наоѓаат се уште и има сознание дека има под некои рушевини уште преживеани. Македонската армија денеска испрати во Турција и дополнителен тим од 36 припадници на батальонот за специјални сили обучени за спасување и пребарување во урнатини. Армискиот тим кој се наоѓа во градот Кахраман Мараш непрекинато е ангажиран во активностите за пребарување на теренот, пронаоѓање и извлекување на евентуално преживеаните, кои се наоѓаат во урнатините настанати од катастрофалните земјотреси. Даваме максимум со надежа како успееме да спасиме и извлечеме живи луѓе. Остануваме тука се додека е потребно и продолжуваме професионално да ги извршуваме задачите, се со цел и надеж дека ќе спасиме што повеќе луѓе, покажеме нашата солидарност кон Република Турција. Инаку 8-те ученици и наставникот кои преку програмата Еразмус беа во Турција, денеска се вратија дома. Тие се во добра здравствена состојба. Од МНР вела дека засега нема нови информации од амбасадата во Анкара и генералниот конзулат во Истанбул за други наши државјани кои се наоѓаат во евентуално загрозена состојба или на кои им е потребна асистенција.